Вистината е посилна од сѐ. Павле вели: „Се молам на Бога да не правите зло.“ Не за ние да изгледаме исправни и одобрени, туку вие да го правите она што е правилно и чесно. Дури и ако изгледа како ние да не сме во право. Зашто ништо не можеме против вистината, туку само за вистината. Пријатели, никој не може да ја порази вистината. Затоа не се вознемирувам премногу кога луѓето се спротивставуваат или не се согласуваат со Божјото Слово. Тоа одсекогаш го имало и ќе го има. На крајот, никој не може да направи ништо против вистината, туку само за неа. Ова е голема и охрабрувачка вистина. Нашата задача не е постојано да го браниме Божјото Слово како да зависи од нас. На Божјото Слово не му треба одбрана. Треба само да го објавуваме на луѓето околу нас. Тоа е најважното. Ние не можеме да направиме ништо против вистината, туку само за вистината. А Бог ќе го благослови своето Слово и ќе го направи она што само Тој може да го направи.